200 милиони евра префрлени на Бехтел и ЕНК. Каде се парите, колешке? Добро. Каде се парите? За геодетски истражувања ги потрошивте или завршија во нечии џебови? Гасоводот беше стигнат до Неготино. Требаше до 2020 година секој дом во Битола да биде гасифициран. Така ветувавте пред да дојдите на власт. Каде е гасоводот? И сега сте стигнале до Битола, па тој проект на ВМРО-ДПМНЕ, и топлификација е проект на ВМРО-ДПМНЕ, со нашите проекти се фалите? 20 милијарди евра потрошивте за 7 години. Каде се парите? Во чии џепови отидоа, колешке? Ја опљачкавте државата, ништо не направивте. Младите се иселија, колешке. Зошто? Заради розово што е во Македонија. Затоа бегаат младите. 23% има млади од 15 до 35 години. И вие зборувате за реализација или градоначалникот онолку колку што направил градоначалникот, вие да бевте уште 10 години немаше тоа да го постигнете. Благодарам.